Нито беса, нито ВМРО ДПМН не беа присутни овде на Комисијата за европски прашања. Комисијата во моментов, членовите на Комисијата се на пауза, значи стартуваше во 13 часот. Председателот на Комисијата Артан Куви даде пауза од 14 до 17 часот. Работеа само еден час, 3 часа се на пауза. Во меѓувреме на паузата на пресконференција председателот на комисијата Артан Губи рече дека интенцијата на ДУЕ законот да остане непроменет. Значи за еден час додека траеше комисијата за европски прашања на кој на дневен ред се амандманите, беше само еден говорник кој зборуваше повеќе од 45 минути. Дали е ова блокада на амандманите кои во моментов остануваат само на СДСМ 4 на број, рече Груби дека ова не е блокада. Сепак да го слушнеме председателот на комисијата Артан Груби. Ова е стрикно почитување на деловникот на собранието на Република Македонија и искажување на ставот на политичката партија ДУИ, која што всушност не поддржува промена на законот за употребата на јазиците, кој што е предложен од владата на Република Македонија и е производ на компромис, политички компромис помеѓу коалиционите партнери. Да, ова беше ставот на ДУИ, како што веќе реков, тој рече дека ставот на ДУИ е законот да остане непроменет и така да помине на собраниска седница. Инаку, Риджаил Исмаили од ДУИ говореше повеќе од 45 минути. Тој го читаше законот член по член. Во меѓувреме рече дека имплементацијата на законот ќе чини државата, односно од буџетот, ќе бидат одвоени 1.600.000 денари. Значи, инаку според Артан Груби рече дека не е сигурен дека ќе стасат да гласат дури и за првиот амандман на БЕСА кој вчера министерот за правда го одби. БЕСА веднаш на почетокот најави дека нема да учествува на денешниот трет ден од амандманската расправа на Комисијата за европски прашања. Да го слушнеме пратеникот и член на Комисијата за европски прашања Фадил Зендели. Ние во вакви театри немаме потреба да учествуваме, затоа што тие со тоа што вчера го има и сканира, сакаат да ги покажат резултатите на својата партија за овие 15 години. Ние се знае, по однос на овие прашања имаме сосема различити ставови. Ние бараме тоа што ни следува согласно деловникот, тоа што ни следува согласно процедурива, да се гласа по однос на нашите амандмани. Значи, првиот наш амандман беше по однос на насловот на законот, од законот за употреба на јазиците да биде закон за употреба на албанскиот јазик во Република Македонија. И вториот наш амандман, значи, каде се прецизира службеноста на јазиците во државните и во јавните институции, ние тука, како амандман, го имаме предложено решението што го има во платформата на албанските политички парти. Да, иако законот е се уште на Комисијата за европски прашања, председателката на Комисијата на Законодавно-правната комисија Сонја Мираковска веќе ја закажа оваа комисија за 16 часот. Значи, таа рече во телефонски разговор дека доколку не постојат услови, комисијата ќе биде прекината. Во секој случај, еден од пратениците рече дека за законот ќе бидат обезбедени дополнителни 16 милиони денари за агенцијата и за инспекторатот за употреба на јазиците. За сега толку, комисијата продолжува во 17 часот.